Слушнав дека излегол нов закон за добивање државјанство. Јаша Редзидар. Целиот работен век го помина во Македонија. Овие плочки во киното култура ги поставил сам со своите раце во далечната 1973 година. Сопругата на Јашар слушнала дека има нов закон за државјанство. Исто така има и луѓе што дават бесплатни совети и помош. Јашар отиде во една невладена организација, информативен центар за граѓанско општество. Потоа со потребните документи, отиде во службата на МВР и поднесе барање за државјанство. Сега имам државјанство. Тој сега верува дека доаѓаат подобри денови. Ке добие помош, заштита, ке може да се лекува и ке може полесно да се вработи. Ова се неговите внучиња, се викаат Един и Енес, но нивните имиња се уште не се заведени во матичната служба. Но сега се работи за решавање и на нивниот проблем. За луѓето со слични проблеми како на Јашар, оваа можност под овие услови ќе постои само до 2 март 2006 година. Не ја пропуштете оваа шанса. Доставете барање за државјанство.